Откако се отвори темата за набавка на нови корпи за отпад за индивидуалните домаќинства кои што живеат во семејни куќи, Струмичани смета дека јавното претпријатие Комуналец треба што поскоро да ги замени или обнови сегашните метални корпи за отпад. Според нив, садовите не се заменети повеќе од 20 години и треба општинските власти да превземат мерки за да добијат нови, оти сегашните се дотраени и нефункционални. Од таа причина биле принудени отпадот од домаќинствата да го носат до најблиските контејнери. 30 години редно да се сменат. 30? 30 години. Грков Васил беше градоначалник, кај ги даде и од тога не се чепна. Ако не ги одржаваме малку од малку, до сега ги немаше. Да. На комшијата изгоре на долната страна нема кој да ги смени, не ги дигат. Очигледно дека треба да се сменат корпите за отпадоци, затоа што тие не се сменети веќе 18, можеби и 20 години. 18 сигурно, бидејќи сум запознаен, јас бев во тек кога се зимаат тие канти за смет. И има проблем, како нема? Успеваме така да во најлон кесење ги врзуваме и ги ставаме. Сите се скоро на половина сокршени, дното го нема, не се поправат. Канта за отпадок. Имаме две, јас и комшијата, со скршени, без капаци. Капаци се сокршени, затоа имаме дадено молба да ни се даде, ама сега, за сега нема. Да. А треба општината да се погрижи за таа работа, не ние. Од кај ние? Они ни се дадени од Комуналец. А сега, за сега немаме ништо. Тоа веќе не функционира ништо. На последната седница на Советот, првиот човек на Комуналец Зоран Ѓоргиев апелираше до советниците да предложат пари за набавка на нови корпи за отпадоци во буџетот за следната година, оти претпријатието, како општинско, работи според програмата донесена од Советот, а и немаат пари за таа намена. Кантите се поделени, не знам, повеќе можеби од 20-тина години на граѓаните, метални канти. Од тогаш наваму, значи, еве, јас ќе зборам само во период кога сум јас директор, немаме дадено на граѓаните, или инцидентно се делува кај некои институции во кои што. Во делот на кантите, тоа е еден, по нашите пресметки, малку позамашен проект, да го кажеме така, со поголема сума, која што, значи, во овој период, како што реков јас како директор, во неколку наврати централната власт даваше како донација, субвенција или не знам како крстено на разни општини, да кажеме, локални самоуправи. Ние во тој период бевме изоставени. Не зборам дека целокупната обврска сакам да ја префрлам на централната власт, но очигледно е дека Советот ќе мора во наредниот период да размислува на таа тема, да се донесе одреден буџет за оваа работа. Јавното комунално претпријатие не е во можност, значи, целиот терет на снабдување на канти на населението да го издржи. Тоа го зборам затоа што се зголеми бројот на корисници и вие како советници можете тоа да го предложите во наредниот буџет. До крајот на годината треба да се знае дали струмичките советници ќе донесат одлука за набавка на нови корпи за отпад, кои треба да бидат доделени на домаќинствата што живеат во семејни куќи.